Собранието даде зелено светло за потребата од измени на законите со кои се намалуваат коефициентите за пресметка на платите на пратениците, министрите, судиите, јавните обвинители и градоначалниците. Предлогот на ВМРО ДПМН има цел да спречи нов раст на платите по мартовското усогласување со просечната плата, па функционерите ќе добијат нивелирани примања. Со овој пакет на закони се опфаќаат Законот за пратениците, Законот за плата и други надоместоци на избрани и именувани лица во Република Македонија, Законот за платите на јавните обвинители, Законот за платите на членовите на Советот на јавните обвинители на Република Македонија, Законот за платите на судиите, Законот за платите на членовите на Судскиот совет на Република Македонија, со кое што се воспоставуваат реални висини на плати. Со овие предложени решенија се врши интервенција во коефициентите, со што се обезбедува рационално користење на средствата од буџетот на Република Македонија. Сакам да нагласам дека ова законско решение е во согласност со Уставот и е единствено законско решение кое што може да влезе во уставната рамка и потоа да не биде обжалено на Уставниот суд. Според предложените измени, коефициентите за пратениците ќе се движат од 2,45 до 3,17, а во просек намалување до околу 0,20% се предвидува и за судиите, обвинителите и другите избрани и именувани лица. Со овие измени се дава или одредени позиции се намалуваат, кои што се во следниот правец. За пратениците и функционерите во извршната власт ги намалуваме коефициентите со што директно го кратиме буџетскиот товар. За судиите и јавните обвинители предвидуваме усогласување на коефициентите со цел нивните плати да бидат во корелација со реалните економски можности на државата. Додека за градоначалниците исто така предлагаме нова скала на коефициенти зависно од бројот на жители во општините. Платите ќе се нивелираат, што значи на сите овие функционери кои што се под овие 6 закони платата ќе се намали од 10 до 13.000 денари.